Заедна недела пешачка патека ќе добијат жителите на Штипската населба Караорман, а за 14 дена и реконструиран пат што ги поврзува Штипската и Карбинска општина. Како прва фаза од проектот се тротуарските површини и очекувам некаде за една недела од денес да бидат завршени, а веднаш потоа ќе се пристапи кон асфалтирање на овој пат кој што минува во самата населба Стар Караорман и кој што води до населбата Баби, до самиот булевар Партизанска. Финансиската рамка за финализација на овие проекти е готова. Повеќе од 1 милион денари се одвоени само за тротуарските површини, а некаде околу 30 милиони денари се планирани преку ЈПДП за реконструкција на патот кој што практично ги поврзува населбата Баби со населбата Караорман.